Денес во рамки на проектот Стратегија за надворешна комуникација на Општина Делчево одржавме и втората, која што всушност е финална работилница на која што го креираме овој стратешки документ. Предходно на првата работилница нели заеднички работиме со представници од општина Делчево, работиме заедно со невладиниот сектор и со представници од други локални институции. Ги утврдивме, направивме на свот анализа на слаби, на силни страни во поглед на комуникациите кои што досега ги има општина Делчево со надворешните групи. Конкретно направивме една листа на целни групи и една листа на медиуми кои што општината ги користи за да комуницира со јавноста. Тоа беше на првата работилница, додека денеска на втората работилница се осврнавме малку повеќе на тој дел за стратешко планирање и ги одредивме стратешките области на делување и стратешките цели во рамките на оваа стратегија кои што потоа ќе бидат преточени во акциски планови за секоја година од имплементацијата на оваа стратегија. Во меѓувреме во рамки на овој проект спроведовме едно доста широко и доста обемно истражување. Станува збор за истражување во кое што одредивме кое е задоволството на целните групи во однос на комуницирањето кое што општината го има со нив. Значи, направивме интервјуа со градоначалникот на општината, со лицето задолжено за односи со јавност, направивме едно онлайн анкета наменета за граѓаните и направивме едно деск истражување во кое што ги изанализиравме оние документи кои што се веќе постоечки во поглед на комуницирањето кое што општината ги има. Исто така направивме прес-клипинг на објави во медиуми во периодот од јануари до месец јуни 2019 година, за чисто да видиме како медиумите на регионално, локално и на национално ниво известуваат во поглед на активностите кои што ги има општината. Благодарение на тие информации кои што ги добивме, веќе ние знаеме во стратегијата точно кои насоки и кои препораки и кои алатки ќе ги ставиме за како во наредните 3-4 години општината да се насочи кон надворешното комуницирање. Само да кажам дека ова е проект кој што регионалниот центар за застапување од Делчево го доби од програмата на општина Делчево за финансирање на граѓански организации и на спортски здружение. Искрено се надеваме, најнапред сакаме да се заблагодариме за поддршката која што добивме општината да го работиме овој проект и се надеваме дека во иднина општината ќе продолжи да го препознава потенцијалот на граѓанскиот сектор, затоа што граѓанскиот сектор во секој случај е движечка сила за развојот на општината, а преку вакво финансиско помагање и преку било каква друга поддршка која што добиваме од општината ќе може да работиме на вакви слични проекти кои што ќе допринесат за развој на градот.